Јавното предпријатие и Срво Обштина Штип по 17 години конечно доби 6 нови современи возила за собирање на отпад. Со ова ќе се обезбеди помала бучава од возилата, поголема безбедност и ефикасност во работата на ова јавно предпријатие, односно обнова на возниот парк. Во соработка со ИПА 2 програмата обезбедивме 6 нови возила со различен капацитет за собирање на отпад, и тоа две возила со 4 кубни метри, едно возило со 10 кубни метри, едно возило со 16 кубни метри и едно возило со 22 кубни метри и дополнително возило со платформа и кран за подигање на смет. Овие 6 возила веќе се пуштени во употреба и веќе имаме современо собирање на отпад, и ова е само еден мал дел од она што планираме да го инвестираме и да го работиме за нашата општина и за одржување на животната средина. Понедела дена употреба на новите возила за собирање отпад во општина Штип. Се намалуваат сметките за гориво, се намалува загадувањето на воздухот, како и крај на течењето на течност од возилата, со што се создаваше непријатна миризба. Сите овие намалени трошоци ќе ги ставиме во функција пак на граѓаните. Значи, во 2021 година, според програмата, имаме планирано да набавиме специјално возило за отпушување на канализација. Исто така, сакаме да набавиме цистерна, како и лесни товарни возила, кои ќе значат многу за ИСАР. Како што реков и на почетокот, значи ќе се намалат од една страна трошоците, а од друга страна ќе бидеме поефикасни и побрзи во завршувањето на задачите кои секојдневно ги даваме во однос на комунална хигиена, а исто така и во однос на другите сектори. Целиот овој проект чинеше околу 230.000 евра. Дополнително се набавени 30 контејнери за селекција на стаклен отпад, 30 контејнери кои се распределени на разни локации низ општина Штип за собирање на пластичен отпад. Со ова се очекува Штип да биде зелен град со чиста животна средина.